Недостасуваат два гласа, нема победник. Треба да се оди на ново изборно собрание за избор на нов председател на Сдруженијето на новинари на Македонија, велат правниците за Канал 5. Според статутот на ЗНМ, член 34 ставот 2, вели председателот на ЗНМ се избира со мнозинство гласови од присутните на изборното собрание. Во случајот Младен Чадиковски беше избран со 86 гласови пред својот против кандидат Столе Наумов, кој освои 77 гласови од 175 те присутни на изборното собрание на ЗНМ, исход кој што правниците го толкуваат како нелегитимен. Адвокатот Јоанидис исто така од правен аспект, вели дека оспорување на изборот може да биде од група новинари со жалба до ЗНМ и со тужба до Управниот суд. Два члена фалат. Нема победник, не треба да има избор, треба да се иде на ново изборно собрание и да се избере председател кој што ќе биде со 88 гласа од гласовите по вашиот правилник што е. Овде, сега, во колку е избран некој, со помалце од 88 гласа, тогаш група на новинари од ЗНМ треба да понесат приговор и евентуална тужба до Управен суд за поништување на изборот. Изборот треба да биде 88 гласа од кворумот кој што е пријавен, а не од кој што у моментот флуктирира, оди помолце, погоре, подоле, тоа нема врска со изборот. Екипата на Канал 5 исконтактира со претходниот председател на ЗНМ, Селмани, кој што не сакаше да даде изјава пред камера. Телефонски накусо одговори дека изборот на председател е легитимен. За победа е потребно да се добие мнозинството гласови од присутните на изборното собрание. За него, проблематизирањето на изборот на председател го потегнале неколку новинари на социјалните мрежи, како и некои од директорите на петте национални ТВ станици, членки на ММА, сите за свој личен интерес, а не за интерес на филата. Со конкретен став најави дека ќе се обрати на социјалните мрежи. Дополнителна сенка за изборот на председател на ЗНМ фрла и фактот што од вкупно 555 членови на Сдруженијето присуствуваа само 175, а неколку дена пред изборот беше забрането обновување на членството за новинарите, иако такво нешто не е предвидено во статутот. Новинарот Венцо Донев објаснува дека по направениот увид, заедно со директорот Драган Секуловски, биле утврдени 531 член со право на глас. Како биле уфрлени дополнителните членови да се искачи бројката на 555 и дали некој сака да го продлабочи скандалозниот избор на председател? Одговор побаравме од Драган Секуловски, кој исто така не ни одговори на мобилен телефон. Како забелешка на нешто што се случуваше, значи ние со кандидатот Столе Наумов во петокот, еден ден пред изборите, направивме увед во избирачкиот список на Сдруженијето на новинари на Македонија. И тока заедно со директорот на ЗНМ Драган Секуловски утврдивме дека има 531 новинар кои може да гласат. Односно го регулирале своето членство до 5 декември, како што беше испратено по мејл од Сдруженијето. Но на наредниот ден, на самото собрание, беа констатирани 555 членови со право на глас. Сега, не ми е јасно што се случило во меѓувреме, па испаднаа од 531 на 555 и мислам дека одговорот на тоа прашање лежи во ЗНМ. Иако се бараше одложување на изборното собрание, досегашниот председател Насер Селмани тоа не го дозволи. На изборот вчера му предходеа многу сомнителни случувања. Управниот одбор без кворум донесе нелегитимна, нестатутарна одлука дека 5 декември 2018 е последен ден за регистрирање на членови на ЗНМ кои ќе имаат право на глас. Дали е направена повреда на постапката, намерно или случајно председателот на ЗНМ избран на вчерашното редовно изборно собрание на кој од вкупно 555 членови присуствува само 175, а за него гласаа 86, ќе треба да се докаже во судска постапка. Канал 5 телевизија најави дека ќе ја извести Европската асоцијација на новинари, за да се види дали станува збор за намерна или случајна измама, но и ќе ги оспори предходно споменатите постапки, кои се спротивни на статутот на ЗНМ. Исто време и до надлежните институции во Република Македонија, при што ќе бара оспорување
одобрување на овој нелегитимен избор и нелегитимен председател.